22 словенички работодавачи, сопственици на успешни компании каде работат повеќе од 17.000 работници, патот ги носи во Штип. Тие утре ќе ги презентираат нивните потреби, но и условите кои ги нудат за работа и живот во Словенија. Ќе се понуди работа во здравството и негата, за возачи на камиони и автобуси, магацински работници, готвачи, келнери, производствени работници и различни профили на работници во градежништвото. Словенија има одлично искуство со работници од Македонија, бидејќи таа е нивна омилена дестинација. Минатата година, Словенечкиот завод за вработување во нашата држава одржа настан со наслов „Живот и работа во Словенија“. Ефектот беше добар, поради што ваков настан се организира и оваа година. Со ова на работниците мигранти би им се понудила активна поддршка пред, за време и по миграцијата во Словенија, со сите клучни информации за условите за живот и работа во земјата, додека на работодавачите им се нуди помош и поддршка во сите чекори од процесот на вработување на странски работници. Велат организаторите во Македонија. Настани во врска со вработување во Словенија ќе се одржат денес во Скопје, утре Штип и задутре во Прилеп. Настанот во Штип ќе биде одржан во хотелот Оаза.